Одбележан јубилеј 35 години од формирањето на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип. Истовремено вчера вечер беше презентиран кандидатот за градоначалник Иван Јорданов. Претседателот на Општинскиот комитет Душко Иванов посочи дека на престојните локални избори се очекува голема победа. Општинскиот комитет со овој јубилеј, со овие 35 години, еве нека биде поттик во насоката во која што ќе се движи Општинскиот комитет, каде што заеднички со сите наши сограѓани на наредните локални избори ќе освоиме огромна, голема победа, каде што ќе имаме општина, каде што ќе се продолжат проектите од страна на сегашниот и на идниот градоначалник Иван Јорданов, каде што ќе освоиме број на советници. Јас уверувам и верувам дека од сегашните 13 советника, поддршката која што ја добива ВМРО-ДПМНЕ секојдневно по сите местни комитети, во сите населени места, се надевам дека таа бројка ќе достигне до 15 советника. Поддршка за Јорданов побара и генералниот секретар на ВМРО-ДПМНЕ. Како што истакна тој, само на таков начин може да продолжат проектите во градот и разубавувањето на Штип. Штип навистина под водство на градоначалникот Иван Јорданов за многу краток период стана подобро место за живеење. Јас затоа сакав да им порачам на штипјани дека потребно е, за да се реализира што поголем број на проекти, да се продолжи неговата визија, неговите идеи, неговата работа, мора да ја дадат силно поддршката. Поддршката на Иван Јорданов е поддршка за подобар Штип. На настанот беше презентирана визијата за наредните 4 години, а од денеска започнува да се подготвува и новата изборна програма. Верувам дека во изминатите неколку години како локална власт покажавме и докажавме еден поинаков пристап и начин на работа. Сигурно дека имавме и грешки, имавме и одредени аномалии кои што верувам дека ќе ги намалиме, ќе ги коригираме, а ќе ги зголемиме позитивните работи, она кон која се стремиме. Настанот се реализираше во Дом на млади Штип.